Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски најави дека се изготвува нов закон за следење на комуникациите и додаде дека ќе има измени во законите и подзаконските акти со цел да се реализираат реформите кои произлегуваат од извештајот на Прибе во државниот сектор за безбедност. Прашан дали во моментов се прислушува, Спасовски рече дека се врши само следење кое произлегува од изречени мерки од Врховниот суд и од обвинителството. Ние сакаме вистинска контрола на системот на следењето на комуникациите. Веќе разговаравме со парламентарните комисии за надзор над управата безбедност, за безбедност и контраразузнавање и на системот на следење на комуникации. Посакуваме да се изврши контрола во Министерството за внатрешни работи, кога за тоа ќе оцени парламентот. Нашата цел да има посебен оперативно-технички центар или агенција, кај што би се сместиле медиацијските уреди. Сувремискиот спикер Тала Џафири рече дека Спасовски го информирал за драф верзијата на законот за следење на комуникациите, која треба да помине на собраниска процедура. Но ти бидеме информирани значи, од министерот за чекорите кои што се превземат и во тој контекст да бидеме инклузивни сите и искажената значи подготвеност и од власта и од опозицијата во учеството во работата за имплементација на реформскиот процес. Од ВМРО-ДПМНЕ изјавија дека ќе бидат дел од процесот доколку од инклузивно и доколку намерата на владата е реално да ја вклучи опозицијата во предстојните реформи. Но доколку односот на владата е само заради форма и слика пред меѓународната заедница, ќе треба многу енергија за да се дојде до заедничко решение, велат од таму. МВР најавува и паралелна реформа за безбедносните служби. За донесување на овие закони неопходна е консензуална поддршка во собранието.